Од 1991 година па до денес се изнаслушавме еден куп предизборни ветувања, а со оглед на тоа што избори се ближат, редно е да се потсетиме на некои од нив. Твоето политичко ветување звучи познато. Денеска играме епизода 6. Ало, добар ден, кој се јавува? Добар ден. Вики на телефон. Веки, како си и од каде си? Вики од Скопје. Иначе добра сум. Одлично, Веки, мило ми е. Дали си спремна да играме Твоето политичко ветување звучи познато? Ајде, ајде. Јас ќе ти драматизирам едно политичко ветување. Твоја задача е да ми кажеш дали знаеш кој го кажал или од која партија е и дали е исполнето или не. Твоето политичко ветување за денеска е следново. Ајде. До 2015 година, односно до нејзиниот крај, ќе биде комплетно сменета подлогата, односно тампонот, и ќе се изврши асфалтирање на Северен булевар, што значи дека треба да се направи реконструкција, односно оваа сообраќајница да се преизгради. Граѓаните на Кавадарци конечно ќе може да возат по нов пат. Ау. Ау. Машала, машала. Редно беше не им се направи патот на луѓето. Колите ги искршивме. Често одиш во Кавадарци? Да, да. И што мислиш? Кој го кажа ова ветување? Од која партија доаѓа? А, од која партија доаѓа? Па сега, од која партија доаѓа? Па сега моментално од другар ми е, од мојот најдобар другар, што ќе гласам за него, што сега се што кажал исполнил. И верувам дека до избори ќе успее да ја направи таа улица, а ако не, тешко него, не гласам за него. Што мислиш, ова ветување за асфалтирање на улицата во Кавадарци беше исполнето или не? Па как? Ајде да провериме на вистиномер.мк. Вртиме, вртиме, вртиме и ова политичко ветување не беше исполнето, Веки, твојот одговор е точен. Честитам. Не, не, на жалост, бе, на жалост. И мојата улица не е направена, може ли да се пожалам ја? Исто имаше, и ке мене исто така ме убедуваат дека ќе ми ја направат улицата, дека ќе ми направат зградата и ништо не ми направија. Граѓаните на Кавадарци потврдија дека ништо не е превземено да се реализира ова ветување на кавадаречкиот градоначалник Александар Панов, кој што го даде во 2015 година. Ниту вебсајтот на КТВ, ниту инфосајтот Дума од Кавадарци немаат информации дали се преземени овие мерки. Рокот за реконструкција беше 2015 година и е истечен, така да и ова ветување е неисполнето. Веки, остани на линија да ти кажам каде може да си ја подигнеш шолјата за кафе, а сите вие кои што сакате да играте Твоето политичко ветување звучи познато, пратете мејл со име и презиме и телефон на твоетоветување@радиоиндекс.мк или СМС порака на 075 755 588. Играме секој ден во 14:30 на радиоиндекс.мк. Радио Индекс. Најголемите хитови од 80-тите, 90-тите и денес.